Во дневникот на ТВМА ќе гледате. За кои проблеми охриѓани најмногу бараат одговор од своите избраници во Советот? Обштинската организација на СДСМ прашува за која цел општина Охрид кредитно се задолжи кај Светска банка и по која каматна стапка. Во срцето на стариот дел од Охрид, дотраен прозорец виси над главите од минувачите. Никако да се реши проблемот со отворените шахти во Охрид. Најпознатата баба во Македонија им делеше совети на охриѓани. Со дневникот започнуваме откако ќе погледнеме какво време не очекува во наредните денови. Данкат ви донесува метео на ТВМ. Денес во Охрид во предпладневните часови имавме нестабилно време со врнежи од дошт, додека во попладневните часови имавме постепено разведрување. Максималната дневна температура го достигна 18 степен Целзиусов, а дуваше и североисточен ветер со брзина 14 км на час. Во среда претежно сончево со локална облачност ќе биде во поголем дел од Европа. Нестабилно со врнежи од дошт и грмотевици ќе биде во делови од Шпанија, Западна и Северна Германија, Скандинавија, Швајцарија и поголемиот дел од Италија. Најстуден европски главен град ќе биде Осло со температура од 10 степени, додека најтопла ќе биде Атина со температура од 27 степени. На Балканскиот полуостров ќе биде претежно сончево со локална облачност, студено и ветровито. Ќе дува умерен ветер, а засилен ветер на отворено море ќе дува во Јадранско, Јонско и Егејско море. Дневните температури ќе се движат од 17 до 25 степени. Во Македонија во среда постудено до утро, во текот на денот ќе биде претежно сончево. Ќе дува слаб северен и северозападен ветер, кој попладне ќе го промени правецот во југоисточен, а во западните предели ќе дува умерен североисточен, кој попладне ќе го промени правецот во југозападен. Утринските температури од 2 до 10 степени, а максималните дневни температури ќе достигнат до 17, односно до 26 степени. УВ индексот ќе биде 5. Во Скопје во среда ќе имаме студено утро, додека во текот на денот ќе биде претежно сончево и потопло. Ќе дува умерен северозападен ветер. Утринската температура од 7 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 23 степен. Во Охрид во среда во текот на денот ќе биде претежно сончево и потопло. Ќе дува умерен североисточен ветер, кој попладне ќе премине во југозападен. Утринската температура од 5 степени, а максималната дневна температура ќе достигне до 21 степен. Во наредните денови во нашиот град имаме претежно сончево време со повремена облачност и услови за врнежи од дошт. Утринските температури ќе се движат помеѓу 5 и 9 степен, додека максималните дневни температури ќе варираат помеѓу 18 и 22 степени. Гледавте метео во соработка со Данкат, село Мислешево, Струга. Парк Голден Бич. Спој на природната убавина и модерниот дизайн. Допир на луксус во доминантно бела боја покрај езерското синило. Прекрасна атмосфера, коктел, бар, базен со джакузи, слободен влез. Туристичкиот комплекс парк врши продажба на апартмани од 1750 евра за метар квадратен. Почувствувај го сонцето на златната плажа. Дали си размислувал за бесконечните можности на туризмот? Понуди им ја на туристите традиционалната храна од твојот крај. Ти ќе заработиш, а туристите ќе имаат вкусно и незаборавно искуство. Обиди се. Алтернативен туризам. За тебе, за сите. Современ дизајн и висококвалитетни 5-коморни и 6-коморни ПВЦ профили. Изработка на комплетна ПВЦ столари и рулетни. Се од собствено домашно производство.
Ролопласт Охрид, туристичка ПСЕ, скалиста зграда. Добар ден. Прво издание на дневникот на ТВМ. Колку градските избраници во Советот се во контакт со граѓаните, оние кои ги избрале и им делегирале власт да одлучуваат во нивно име и за нивно добро. И советниците од власта и они од опозицијата велат дека редовно се среќаваат со граѓаните и разговараат за нивните проблеми. За представниците на власта, јавната администрација е секогаш достапна да одговори на прашањата на граѓаните. За опозиционерите пак, Советот и локалната самоуправа стануваат се понедостапни за граѓаните. Граѓаните на Охрид на разни начини преку медиумите, избраниците во градскиот совет директно во локалната администрација бараат одговори на прашања поврзани со проблемите кои секојдневно ги тиштат. Комуналните проблеми, шалтерското работење во институциите, вработувањето како и проблемите од сферата на урбанизам се уште најактуелни кај граѓаните на Охрид. Во секое време сме достапни и нашите простори се отворени за нашите граѓани, вели Илија Арнаудовски, координатор од на советниците од ВМРО ДПМН. Досега нема ретко да се деси да наидеме на некоја препрека. Секогаш имаме, како советници, имаме право да имаме увид во секој документ, секој јавен службеник што работи, да ни достави документ во секое време. Мислам дека досега не било, нема никаков проблем. Секогаш кога ќе имаме потреба да се обратиме до јавната администрација, секогаш не излегува во пресрет и ќе ни одаде одговорот дали некоја работа може да се заврши или не може. И каде е проблемот за работава да се реши. Координаторот на советничката група, професор Јован Стојановски, нагласи дека секојдневно остварува средби со граѓаните во нивните престории, како индивидуални со советниците, така и со членството на извршниот одбор на партијата. Тој е категоричен дека на многу прашања не добиваат одговор од надлежните. Најчесто проблемите за кои што се јавуваат се поврзани со тие секојдневен живот, значи со улиците, одредени комунални проблеми, проблеми во врска со градинката во Пештани или во другите места каде ќе биде поставена, значи она што го тангира секојдневниот живот на нашите граѓани. Ние веќе подолго време го имаме тој впечаток со институцијата советнички прашања дека е малку проблематичен, нели Жаки? Заради тоа што едноставно се поставува прашањето, па се дава одговор, на тој одговор можеме да поставиме уште еднаш под прашање и повторно е последниот збор на градоначалникот, а многу често, тоа мислам дека и вие го имавте впечаток вчера, дека се знае да се дивертира одговорот во оној правец на кој што му одговара на одговарачот. Советникот на ЛДП Дејан Блажевски секоја втора сабота остварува средба со граѓаните. Неговото мислење дека луѓето се плашат да се среќаваат со они во установи или во простори во кои има партиско обележување, но сепак подсетува дека граѓаните се тие кои го даваат и одземаат мандатот. Граѓаните кај Блажевски најчесто со поплаки околу едношелтерскиот систем, посебно кога граѓаните треба да се појават во институциите во системот најдувале на блиндирани врати, непристојно однесување на обезбедувањето на луѓе кои не знаат каде им е местото. Нажалост имаме уште еден тука момент, не само стравото тоа да бидеш, да се обратиш кај опозицијски советник во ова вакво живење, тука се провлекува уште еден момент психологијата на луѓето. Веројатно огромна одговорност имаме ние како представници на народот. Имаме една испревртена реалност каде што граѓаните мислат дека ние сме звездите, а тие се споредните, место обратно ние сме нивните представници, па така да не ме зачудува кога многу мои колеги се звезди и многу тешко достапни починувајќи од целата таа хиерархија во општина за граѓаните кои што се всушност и
ем плаќа во буџетот, ем луѓето заради кои што ние сме таму. Ја поздравувам идејата што се отвараат прашања на вакви теми, вели Лјупчо Настески, независниот советник. Во Охридскиот совет не одат работите како што треба, бидејќи ние ги поставуваме прашањата на граѓаните и не секогаш го добиваме потребниот одговор, додава Настески. Тој смета дека советниците во општина Охрид треба да имаат посебна просторија каде ќе ги остваруваат средбите со граѓаните. Секојдневно со граѓаните имам средби, значи зависит, ето, во мојата канцеларија, имам средби по чаршија, мислам, ќе пиеме кафе некаде и така натака. Значи, можам слободно да кажам, лично, како Лјупчо Настоски, дека секој ден имам најмалце 50 до 100 позиви телефонски, од граѓаните, нормално. Значи, ме прашавте која е најболна точка и зашто најпоќе се дискутират. Најболната точка е, знаеме сите, значи е вработувањето. Не постои семејство кое до мене се нема обратено за проблем со вработувањето на некој член и проблемите од урбанизмот, вели независниот советник Павел Поповски. Ние како советници треба почесто да предлагаме до градоначалникот, почесто да се слушат нашиот глас, но за жал, овие години и пол изминати, цело време сме во некои измеѓу два фронта, каде што претежно влијани имаат политичките партии, него идеите на граѓаните, односно поверувањата и желбите кои што граѓаните ги чекаа со овие избори. Јоне Станковски го поминува свој трет мандат во Охридскиот совет. Тој вели дека со новата власт, досега ниту еднаш како советници од опозиција не биле повикани да присуствуваат на средбите со граѓаните, но и покрај тоа, наоѓаат место и начин за да остварат средба и со охриѓани. Советот не функционира онака како што треба. Продолжува праксата да советникот биде подалеку од граѓанинот. Најжалосно е што и до ден денес не функционира советничка канцеларија, кај што граѓаните би можеле да повараат средба со советниците. Ова се ставовите на охридските советници потрнливиот пат до информации од интерес на граѓаните, односно од оние кои ја добиле довербата и на кои им делегирале власт да одлучуваат во нивно име. Општинската СДСМ на денешната пресконференција го повика градоначалникот Никола Бакрачевски да одговори на прашањето за каква цел е земен кредитот во висина од 127 милиони денари и колкава ќе биде каматната стапка. За каква цел е земен кредитот во висина од 127 милиони денари, прашуваат од Општинската СДСМ. Тие барат од градоначалникот Никола Бакрачевски да каже и дали под капитални инвестиции се подразбира асфалтирање улици и поставување атмосферска канализација, кои што се редовна обврска на секоја општина. Она што дополнително загрижува е фактот дека советниците од ВМРО-ДПМНЕ, градоначалникот Бакрачевски и целокупната локална администрација на нашите поставени прашања, не знам дали го избегнуваат одговорот или кријат да кажат на охриѓани колкави камати ќе плаќаат нашите граѓани за кредитот од 127 милиони денари, повторно ќе кажам до 2030 година. Стојановски објаснува дека во одлуката што се донесе на претходната 27 седница стои дека каматната стапка изнесува 6 месечен еурибор со варијабилен распон, што значи дека каматната стапка е отприлика 0,2%. Но во материјалите каде што е доставен табеларен преглед за распоред на отплатата на кредитот, наведена е каматна стапка од 5%, додава тој. Во материјалите кои што ги добивме, кои што вчера беа презентирани, во делот каде што имавме табеларен преглед за распоредот на отплата на кредитот, јасно стои онолку колку што и изнесува каматната стапка, а тоа е повеќе од 5%. Врв на се во оваа конфузија која што се создаде околу ова домашно задолжување, беше одговорот кој што ни го даде вчера на нашето советничко прашање градоначалникот Никола Бакрачевски, а тоа е дека каматната стапка, повторно ќе цитирам, нема да биде поголема од 2%. Стојановски во име на граѓаните запраша конечно да се каже колкава е каматата на 127 милионскиот кредит, 0,2%, 2% или 5%. Тој додаде дека јавноста заслужува да добие конкретен одговор за задолжувањето кое ќе се отплаќа во текот на наредните 16 години. Реакција од Општинскиот комитет на ВМРО-ДПМНЕ на изнесеното на пресконференцијата на СДСМ.
Од Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН денешната пресконференција на СДСМ ја оценуваат како бледа и неаргументирана. Бараат охридските социјалдемократи јавно да им се извинат на граѓаните затоа што со изнесените наводи дека патиштата, улиците и другите проекти од инфраструктурата кои Обштина Охрид ќе ги гради со средства од Светска банка не биле важни и со тоа директно ги навредиле охриѓани. Во писмената реакција од ДПМН му порачуваат на СДСМ да се замисла зошто минатото локално раководство не успеало да создаде никакви реални услови за добивање средства од Светска банка и отпочнување конкретни проекти. А што се однесува на конкретното прашање кое денеска беше поставено на пресот, колкава е каматната стапка на кредитното задолжување од Светска банка, во реакцијата од ВМРО-ДПМН е поместено објаснувањето кое градоначалникот Никола Бакрачевски го даде на вчерашната седница на Совет, односно дека средствата ќе се враќаат во период од 13 години, грејс период од 3 години и каматна стапка не повисока од 2% на годишно ниво. Со средства од Светска банка ќе бидат реализирани неколку крупни проекти: изградба на кружен тек на две постојни крстосници на булеварот Туристичка, рехабилитација на пет локални улици и два локални патни правци, како изградба на атмосферска канализација на улицата Васил Стефовски и набавка на пет комунални возила за јавното комунално претпријатие Охридски комуналец, се вели во реакцијата на Обштинскиот комитет на ВМРО-ДПМН. Реакција и од локалната самоуправа на пресуд на СДСМ. Проектот е финансиски одржлив и ова задолжување добре дојдено за Обштина Охрид, велат оттаму и уште еднаш ги објаснуваат условите на кредитот. Како што стои во реакцијата од локалната самоуправа, финансирањето на капиталниот инвестиционен проект после донесена одлука од Совет ќе се направи по пат на долгорочно домашно задолжување на Обштина Охрид преку подпишување на договор за подзаем со Министерството за финансии во рамките на средствата обезбедени со проектот за подобрување на обштинските услуги, финансиран со заем од Меѓународната банка за обнова и развој Светска банка во висина од 127.053.724 со ДДВ под следниве услови: рок на отплата 13 години, грејс период 3 години, годишна рата од 12.705.372 македонски денари. Последниот датум на отплата на заемот нема да биде подоцна од 15. февруари 2030 година. Каматната стапка 6 месечен Еурибор со варијабилен распон. Предвидената каматна стапка се променува на дневна основа и денес истата изнесува 1,22%, со тоа што во претходните години истата никогаш не надминала износ од над 2%. Хипотетички, доколку денес требаше да се плати рата од кредитот, каматата на доспеаната рата ќе изнесуваше 1,22%, објаснуваат од локалната самоуправа. Руинирана куќа во срцето на стариот дел од градот станува опасност за минувачите. Дотрен прозорец виси врз главите на минувачите. Жителите стравуваат за безбедноста, а надлежните институции се амнестираат од одговорност. Руинирана куќа станува опасно за минувачите. Во срцето на стариот дел од градот, на пресекот на улиците Самоилова и Линденска, безбедноста на минувачите ја загрозува дотраен прозорец кој виси над нивните глави. Жителите не сакаат да зборуваат пред камера, но кажуваат дека во куќата не живее никој, дека е ставена под заштита на државата. Стравуваат дека со доаѓањето на есента, под налетот на поројните дождови и силните ветрови, само е прашање на време кога дотраената и искршена дограма ќе почне да паѓа. Додаваат дека странците кои секојдневно поминуваат на таа улица се чудат и фотографираат. Додека жителите стравуваат за својата безбедност и за гостите кои престојуваат во нашиот град, од завод и музеј, КУСО информираат дека за оваа година проектите за реконструкција на заштитени објекти е завршена. Нови проекти за заштита на руинираните куќи ќе има дури за следната 2015 година. Директорот на завод и музеј Тања Паскал и Бунташеска напомена во нивната институција за овој објект досега не се обратил никој, со предупредување дека куќата ја загрозува безбедноста на минувачите. На прашањето што ќе се случува во меѓувреме со овој објект, директорката одговори дека за објектот треба да се грижат собствениците, кои во меѓувреме ја купиле куќата. Не даде конкретни информации кои законски механизми може да ги применат за собствениците доколку тие не преземат ништо за санирање на објектот. Од локалната самоуправа со приближно идентичен одговор. Ние сме свесни за тоа. Наши екипи отиште, направили увет, виделе состојбата и навистина таа куќа е во прилично незавидна состојба. Меѓутоа, треба да знаете дека во овој момент ние немаме точни адреси на наследниците, само знаеме дека не живеат во Македонија. А инаку постапката е, значи нашата инспекција излегува, ќе
ќе направи извештај, ќе направи увид, ќе направи извештај за целата состојба и предпоставувам дека ќе донесе решение за рушење на тој објект. Се доставува тоа решение до собственикот, кој во момент ние не го знаеме кај е, значи не ја знаеме адресата, и нели тој треба да го струши таквиот објект. И законот тоа го налага. Меѓутоа, во моментов, навистина не можеме да реагираме. Иако Варошани коментира дека вакви куќи во стариот дел на градот има во голем број, според евиденцијата на локалната самоуправа, обштинските инспектори на терен не посочиле други проблематични руинирани објекти. Опасните отворени шахти на неколку локации низ градов остануваат проблем кој никако да се реши. Службите од локалната интервенира на една посочена локација, она на пресекот на улиците Бистрица со булеварот Туристичка, но и овој пат станува збор за импровизирано привремено решение. Проблемот со опасните отворени шахти низ градов никако да биде решен. Пред два месеци ТВМ информираше за постоење на вакви незаштитени шахти на неколку локации низ нашиот град. Денес сликата воопшто не е променета. Така, отворената шахта на улицата Марко Цепенков, за која жителите на оваа улица тврдат дека 5 години е незаштитена, а за која тие уредно си реагирале до Фондот за комунален развој, патишта и сообраќај, се уште е отворена и необележана. Од локалната тогаш со објаснување дека тука неколку пати интервенирале, но дека капаците биле крадени од несовесни граѓани. Иста е состојбата со отворената шахта и на улицата Јордан Мијалков, шахта длабока речиси 2 метра, за која ТВМ по реакција на граѓани исто така предупредуваше. Но до ден денес, освен смет нај во оваа шахта, интервенција нема. Ситуацијата на оваа улица е дотолку посериозна, бидејќи нема улично осветлување, па така лесно може да се случи некој од граѓаните, не дај Боже, да остане без нога или глава, особено во вечерните часови. Се знае дека одговорноста за вршење редовни контроли на состојбата на одводната и канализациона инфраструктура е на јавното предпријатие Нискоградба Охрид. Но тие и во овој случај се бранеа со податоците дека во Охрид имало 6000 шахти, а дека нивните метални капаци биле мета на несовесни граѓани, па поради тоа надлежните тешко се справувале со проблемот. Со оглед на нивната инертност во реакцијата, кога и преку медиум ќе им се посочи конкретна локација со ваков проблем, зачудува апелот кој тогаш го испратија до граѓаните, кога ќе забележат отворена шахта, во секое време да пријават на телефонскиот број 046 260 298. Малку побрза беше реакцијата на МЈП Проаква за случајот со отворената шахта на пресекот на улица Бистрица и булеварот Туристичка, но слободно можеме да кажеме дека не станува збор за трајно решение, туку за чиста импровизација. Пред две недели беше поставен бетонски капак над оваа шахта со цел да се спречи некаков несакан инцидент, но истиот беше повисок од коловозот и беше оштетен. За волја на вистината, тогаш за денот ветување од Проаква е исполнето и шахтата е покриена, но не со соодветен капак, туку со дел од тој ист бетонски капак искршен и поставен да одговара на дупката. После мал милион оправдувања, изговори и ветувања од службите на локалната и јавните предпријатија, охриљани чекаат соодветно и брзо решение на овој проблем. Најпознатата баба во Македонија, Баба Рада, денес го промовираше својот прирачник «Билките на Баба Рада» пред охриљани. Книгата во себе содржи околу 250 лековити билки и начини на нивна примена. Баба Рада вели дека почитува и напредната медицина, но дека во никој случај не треба да се заборават традиционалните начини на кои луѓето се лечеле во минатото. Голем број охриѓани денес во еден здив ги слуша зборовите и советите на најпознатата баба во Македонија, Баба Рада. На незината несекојдневна промоција на прерачникот «Билките на Баба Рада», таа рече дека нема да зборува само за билките, туку и за вербата, надежта и љубовта. Целта на незината емисија, која за кратко време стана навистина популарна и гледана, вели дека е да се помогне на луѓето, да се влее надеж дека за се може да се најде лек. Да биде емисија која ќе го подкрене она заборавеното во нас. Вие знаете дека нашите баби и прабаби, нашите дедовци и прадедовци, дека и нашите мајки и татковци така се лечеле. Дека тоа е голема традиција во нашиот народ. Нашиот народ така се лекувал. Многу пати на вакви собири доаѓаат лекари,
Лекарки, еден број од нив се нормално против, меѓутоа и ми велат дека направиот пат сме. Дека велат немој да се грижиш, баба Рада, и ако имаш некои критики, дека сите ние, лекарите, си ги лечиме нашите деца и нашите најблиски токму онака како нас што не леча нашите мајки. Значи, не велам, медицината нормално има огромни достигнувања, значи ние стално сме на страната на напредокот, но да не ги заборавиме сите тие работи. Баба Рада вели дека на планетата постојат огромен број на најразлични билки и дека секоја си има своја примена. Има 345.000 човекот, што знае, оние мислам луѓе кои се занимаваат билки, а човекот само 10% употребува. Тоа значи дека Севишниот за секоја болест мислил билка. Само ние треба да ја почувствуваме, нашата душа и нашата интуиција да ја почувствува нам што ни одговара. Ја можам да ви кажувам, пите шипинка, пите глок. Меѓутоа, вие, кога ќе се напиете, верувајте, ќе се најдете во една заедничка енергија со билката. И вие ќе си почувствувате дека она што ви го препорачал некој што ги знае тие работи, дека е токму тоа вам што ви треба. Затоа, вие слушајте си го срцето ваше. Значи, може нешто на 100 души да им помогне, на еден да не му помогне, а тоа не значи дека за него нема помош. Инаку прирачникот билките на Баба Рада е под капата на издавачкиот Центар 3. Книгата во себе содржи над 250 рецепти, презентирани на најгледаната македонска емисија посветена на билките и нивната лековита моќ, билките на Баба Рада. На денешната промоција на незината книга, охријани освен што можеа да си го купат прирачникот, има и можност да прашуваат за совети од Баба Рада. Следуваат вестите од светот. Американската армија и партнерите ги започнаа воздушните напади врз позициите на исламската држава во Сирија, соопшти Пентагон, а Стејт Департментот денес потврди дека Вашингтон пред нападите го известил Дамаск, иако претходно председателот Барак Обама и државниот секретар Џон Кери изјавија дека нападите врз џихадистите на сириска територија нема да бидат изведувани во координација со владата на Башар Аласад, од кого бараат да се замине од власта. Агенцијата Reuters, повикувајќи се на анонимен американски функционер, јави дека цел на нападите се 50 локации, меѓу кои кампови за обука, седишта и магазини со оружје во североисточниот дел на Сирија, како и дека во нападите со ракетите Томахавк учествуваат најмалку еден американски воен брод носач на авиони. Руското министерство за надворешни работи денеска соопшти дека воздушните напади врз позициите на милитантите од исламската држава во Сирија мора да бидат со одлука на Советот за безбедност на Обединетите нации и согласност на Дамаск, во спротивно ќе бидат зголемени тензиите и ќе дојде до натамош на дестабилизација на регионот. НАТО пак соопшти дека не учествувал во воздушните напади предводени од Соединетите Американски држави. Проруските сепаратисти од Источна Украина денеска соопштија дека започнале со повлекување на своето артилериско оружје согласно договорот постигнат во Минск. Тие ја повлекуваат артилеријата само од зоните од кои е дислоцирано и оружјето на украинската регуларна армија. Со договорот склучен во саботата во Минск за ставање крај на судирите меѓу украинските сили и проруските сепаратисти, се предвидува создавање на тампон зона во широчина од 30 км долж линијата на фронтот и повлекување на тешката артилерија што според аналитичарите го замрзнува конфликтот на сегашните позиции. Во седиштето на Обединетите нации во Њујорк денес се одржува самит за глобалното затоплување и климатските промени. На самитот учествуваат 120 шефови на држави или влади, а на него ќе се означи почетокот на процесот кој ќе трае 15 месеци и кој би требало да заврши кон крајот на следната година со подпишување на нова меѓународна спогодба за ограничување на емисиите на гасовите кои го предизвикуваат ефектот на стаклена градина. Првата таква светска спогодба, протоколот од Кјото, истече во 2012-тата. Денешниот самит на кој ќе присуствува и американскиот председател Барак Обама се одржува во период кога неговата администрација не постигна напредок во напорите за ограничување на емисијата на штетни гасови во САД. Белата куќа засега ја одложува тешката дебата во САД во однос на ратификувањето на евентуалната меѓународна спогодба за ограничување на емисијата на штетни гасови, која 195-те земји што ја усвоија Конвенцијата на Обединетите нации за климатски промени се надеваат дека ќе ја склучат кон крајот на 2015-та година во Париз. Хакерската група Anonymous ја објавија сајбер војна на екстремистичката групација Исламска држава во ексклузивно интервју кое го емитуваше телевизијата France 24.
Првата причина за отпочнување операција против Исламската држава, како што појасни маскираниот представник на хакерската организација преку видеолинк, е на јавноста да и се посочи колку всушност е ургентна ситуацијата во Ирак, како и дека таа група не го представува исламот. Меѓународната хакерска мрежа планира да нападне неколку земји кои финансиски ја подржувале Исламската држава, вклучувајќи ги Турција и Саудиска Арабија, преку уништување на нивната виртуелна инфраструктура. Тука е крајот на првото издание на денешниот дневник. Ви благодарам на довербата. Пријатно.